22-то коло от втората лига, кое се игра веќе овој викенд, носи 3 клучи над превере, кога е во прашање обстанокот во второлигашкото друштво. Во Кочени, Прилеп и Тетово ќе се одигра 3 клучни дерби над превари од долниот дел на табелата, а овие над превари може да се покажат како клучни на 9 кола до крајот од сезоната. Во Кочине ќе се одигра дуел меѓу Осогово и Новаци. Во мечка да жетварите ќе бара триумф за излез од резултатската криза, а пак Новаци во Кочини ќе бара првата пролетна победа. Во Прилеп ќе се одигра директен дерби дуел за опсно меѓу Победа и Каменица Саса. 3 бодови од капитална важност и за едните и за другите. Ланскиот прволигаш Победа мака мача да се избори за опсно во втората лига. И во пролетниот дел нема триумф, а од друга страна Саса во Прилеп доаѓа силно мотивирана по двете врзни победи над Тетекс и Башкими, каде доколку Рударите ги обезбедат трите бодови, ќе бидат во борба и за директен опсно. Саса немаше триумф 6 месеци, а првиот триумф кој го имаше оваа сезона беше токму над Победа во рамки на седмото коло, кога Рударите дома со 2-1 славија над Победа. Во Тетово ќе се одигра уште еден важен дерби меч за Опсног во втората лига меѓу Тетекс и Кожув. Дерби дуел на двете екипи кои се во длабока резултатска криза и на последните 5 над превари немаат победа. Филип Деспотовски, кој е тренер на Кожув, е поранешен тренер токму на Штофарите, па тоа може да биде за него предносно и за самиот Кожув, конечно да израдува публиката во Гевгелија, откако Кожув на почетокот од сезоната беше хит во втората лига, но тоа траеше доста кратко. Од екипите кои се борат за Опсног ова коло, најтежок меч има Карорман, кој игра против лидерот Беса. Па нема да биде чудо ако Стружени после ова коло заврша на последното место на второлигашката табела.